Kralo Tibi od Alfred Jarry, vorižija na Andrej Cvetanovski. I Spanač со kumpir и потекст на Зултана Игришија, вориќија на Нина Твитанов. Ова се насловите на двете представи на кои паралелно се работи во Велешкиот театар. Со тоа, практично започнува реализацијата на овогодинешната програма за работа. Крал Иби, вели режисирот Цветановски, е представа преку која ќе се презентира историјата на владетелите, но преку темната страна на нивното владеење. Историјата досега се повторува и во однос на владетелите и во однос на народот кој ги сврргнува тие владетели или пак ги поставува тие владетели. И тој однос на моќниците и на обичниот народ ќе биде прикажан на еден комичен начин, но со горчлив вкус. Крал Иби е еден од најпоставуваните текстови во театарската уметност. Во Велешкиот театар ќе се постави по втор пат, откако во 1984 година режисирот Стојан Стојановски и актерската екипа постигна голем успех. Меѓу другото, тоа беа и изведби кои на Велешки театар му го вратија професионалниот статус. Она што го прави текстот апсолутно актуелен и курентен во секој едно време и обштествено редување е токму таа негова точна, јасна и прецизна дисекција на феномените на власта и тиранијата во нивниот социјален и политички контекст. И тоа го прави текстот апсолутно актуелен и современ во секое време и секаде во светот. Крал Иби е само дел од големата трилогија посветена на Иби. Тоа е првиот дел од трилогијата во која влегуваат исто окованиот Иби и Иби кукавицата. Во исто време, Велешкиот театар ја подготвува и представата Спанач со компири, во режија на Нина Твитанов, а текстот е на унгарскиот автор Зултан Егреши. Оваа постановка се работи со собствени средства на институцијата, а текстот за прв пат ќе биде поставен во Македонија. Многу често знаеме да влеземе во овој свет на брзина, на технологија, на, не знам, на конспирации од светски размери, а да ги заборавиме обичните човечки топли приказни кои се случуваат овде во нашето мало, во нашето опружување. Токму затоа овој текст го гледам како своевиден деликатес, како за читање, така се надевам дека со самата представа ќе го достигнеме нивото кое е на текстот. Примерите на двете представи се очекуваат во месец април.